Nema ništa po imanentno za slobodata od, би рекол, идентитетот на човекот, од неговиот јазик, неговата култура, неговата духовност и духовноста на средината во која што живее. И во тој дух би сакал да скренам внимание, поготово на луѓето кои што се занимаваат со политика, да не забораваат и да не занемаруваат тие фундаментални вредности на светската цивилизација и демократија, која што све почесто и почесто се занемарува и се губи. И да има секој пат една работа на ум, дека со сила и на сила убавина немаа.